Да го зовете, јас да ве поздравам. Вака како што почна Ѓоко, деде се младенци, ние сме најмлади на политичката сцена и мислам дека на 27-ми ќе има неколку новороденчиња во парламентот. Убеден сум дека тоа што го нудиме во овој момент е најдобрата економска програма што во Република Македонија екзистирала во овие 23 години независност. Верувам дека граѓаните на Охрид ќе ја препознаат нашата атрактивност, ќе им се допадне нашиот умерен пристап, ќе им се допадне тоа што ние сакаме да го промовираме како поинаква политичка култура. Ниту во Охрид, ниту во друг град во Република Македонија нема да чуете од нас говор на омраза. Сакаме да се надпреваруваме со проекти и со идеи. Ги почитуваме нашите политички ривали и посакуваме фер борба. Во тој дух ве поздравувам и да се гледаме заедно зубаво овде во Охрид.